Добро, сега работиме работата, чим сме барани с тите. Барани, так. Знаеш ли каза лодите? Сте го видели ли на интернет, Олимпийският стадион, се собира около 16 000? Бил е на стадион, се сикам дека гля в Москва, Peace Festival, в 89-та. Тоа беше голем рок настан, меѓутоа не знам дали е на тоа. Мислам дека не е на тој стадион, меѓутоа се работи, знам дека се работи за стадион кој што собира околу, мислам дека 80 000. Директорот тврди, директорот на проектот тврди дека собира 25 000 гледачи. Имате ли трема да гледате да настапите пред толкова толпа на луѓе? Па, со оглед на тоа дека се ги видат темица напред пред нас, нема да, нема ни да видиме, мислам дека... Би тоа така спорти. Знаете, тремата не постои од настапот пред луѓе. Тремата постои од, може ми, ја би го нарекол такаво стимул за по-добро прикажување, за по-добро изгледа. Тремата е позитивна во сега. Значи, сконцентриран си кон песната и што по-добро да, од тоа што сакаш по-добро да изведеш песната, така добиваш некој стимул кој што се вика возбуда. Така е. Адреналинот ќе ви се качи и ќе го дадете најдоброто, оно што ќе ни остане. Ве подучи ли малко за Москва, ви кажа ли за ноќниот живот во Трескат улица, близка до Црвениот трг? Скапа. Немате време да слушате ви, бидете заангажирани многу. Па, добро, до сега не научија на тоа како да настапиме на сцена, на Москва и Москва, и се надам дека ќе има и друг, друг пат. Следен пат кога би шетале, така да мислам дека овој пат ќе одиме во Москва да настапаме што по-добро. Да, во најдобра светлина. Допадна ли минато годишната песна на Дима Билан, Билив? Погова песна беше. Да, може би не е много ударна, меѓутоа... Повеќе, да. Меѓутоа, се пак убава песна со успеа со емоции. Повеќе наликуваше на звукот западот. Так, поради тоа што мислам дека работено беше и со продуцентот тамо од Америка и добитна комбинација. Така, така се комерциализирана. Родени сте 86-та година, месец? 20 септември. Септември во хороскоп? 9. Е, за сите девојчиња, близнаците сте 9 во хороскоп. Става. Токму кога сте родени, победи Сандра Ким на Евровизија од Белгија, која се ги швертуваше годините. Пријави дека има 16, а пиеше со 13 години. Ова прво ве го слушам. Да. Ете, има ли, ете, талентот, му причали на талентот годините? Па, може би ги имаме повеќе години. Имате вие маша. Може би ги според спезвите. Да. Ти го дава. Шао. Како ви виш? Талентот. Па, че припага дене на разпијано семејство. Мајка, вујко, брат, дедо, баба, сите пеат, играат, свират. Значи, не сте виновни што сте такси. Кога се откривте? Кога станате свесни за вашето? Нас не открија. Ние никогаш немаше ни да знаеме дека сме знаеле да пеем или знаеме оно што ќе го спуснеме да го, ете, сега да го пласираме на некој инструмент. Така да мислам најголем виновник за тоа е мојот, нашиот Вујко. Вујката? Да, кој еден дури не подлажуваше така дека ќе ни изгради неколку игралишта. Вашата прва љубов е футбол. Да. Претпоставувам спортот, да, спортот. Футболот е јадрото на да видам Роналдо. Така е прати фризурата. А сега сега сме зроди. Не, сега сме некој тајм. Сега сме некој тајм, да. Така да една вечер ни се јави и ни рече, што сакаш да бидеш, фудбалер или кошаркар? Джордан или Панчев? И јас му реков, пошто Стефан го зема Панчев, Дарко Панчев, да, не, не ми пел, Сан Джордан. Не знаем уште што е работата и по некоја недела не викна, аплицирал, конкурирал во Зорното Славече, песна и сакаш че ние да опееме таа песна. И ми се представиш. Пеевме некако, пеевме така млитаво, меѓутоа ден денес е сме благодарени за тоа што го направи. Че бутоте за вашата музичка кариера. Да. Пиевте народна песна, тоа е вашиот прв сценски настап, ја пиевте Ника Ника, Убава Марика. Се сеќавате на тој настап? Сеќаваме, точно се сеќаваме на тој настап. Ми знаеме кога сме... Колку години си имате в тој за? Колку години? 3-4 мислам на тој настап. Девејес, која беше за 92-ра? Ако е 92-ра? Значи,
Другите ника никога Америка, па Златна Славеча, па дойдох се докато... И там ми се чудиме, ете, според това како сме изпели тогаш, сме знали кога да почнеме во исто темпо со Денбърт, кога да застанеме. Па дори солото на хармониката сме го пееле на уста. Така го пееме. Вижте, на ден го помнят. И кога и да видиме снимката се... Ето, па до Карузо, па до Евровизиска песна. Ние направихме еден микс од вашите музички чекори и примерно за Скайна телевизија да видат како близнаците.